Во организација на Сдруженијето на пензионери Штип, децата од детската градинка Вера Циривили Трена, со приредба за лицата со посебни потреби во просториите на Сдруженијето на инвалиди пензионери. И денес сме кај нашите сари пријатели, деца со посебни потреби, воедно да ги удостоиме и од присутни ќе видат со мала програма децата од градинката Вера Циривири. Денот денес е повод Стара Нова година, бидејќи бевме присутни и за Нова година, така да денес ќе ја урачеме по еден календар на секое дете, што е сликано со Дедо Мраз, и така да преку целата година го има календарот со Дедо Мраз. Новогодишните празници се секогаш повод за убаво расположение. Децата им приредија дел од новогодишната приредба. Овде сме во Сдруженијето на инвалиди, заедно со дечињата од големите групи, да ги честитаме новогодишните, божикните и престојните празници, Стара Нова година, со една кратка приредба и со цел да го разубавиме денешниот ден и да внесеме еден позитивен дух и се надеваме дека оваа соработка заедно со Сдруженијето на инвалиди и пензионери ќе продолжи и во иднина. Секако пораката од децата од детската градинка Вера Циривили Трена универзална за сите. Пораката е среќа за сите деца и мир на секаде. Супер! Супер! Прекрасни желби имате! Сите ние имаме желби. Некои има мали, а некои големи. Желбата моја, желбата твоја. Сите желби права цвет. Една заедничка желба имаме. Срекни деца во целиот свет.